Повисоки и построги стандарди за безбедност ќе воведе Министерството за економија и труд за сите правни и физички лица кои ќе се бават со угостителство, истакна денеска заменик министерот Маријан Ристески. Во моментов, Министерството за економија и труд, како и сите останати министерства и државни институции, работат на промена на постоечките нормативи во вид на закони и правилници за работа, со кои ќе се воведат построги и повисоки стандарди за заштита и безбедност за сите физички и правни субјекти кои сакаат да се бават со угостителска дејност. Ваквиот чекор ќе го иницира следново. Ќе се зголеми координацијата помеѓу институциите и ќе се зајакнат контролите и механизмите на државата. Ова е од огромна важност, бидејќи искуствата досега согласно актуелната законска регулатива се покажале како поразително, констатира Ристески. Овие трагедии беа резултат на законски нормативи полни со недоречености, недостаток на контролни механизми за спроведување на постоечките пропишани регулативи и стандарди за безбедност, лошата координираност на институциите, но и нискиот праг на стандарди за давање на дозволи за работа во дејности или објекти. За таа цел, денеска во Стопанската комора на Македонија се одржа конференцијата на тема „Заштита на објекти од пожар“, а беше представена и работата на Техничкиот комитет и Институтот за стандардизација ИСРСМ ТК 46.